Со проширување од 4 на 4,25 метри и со нов слој асфалт, главната и најфреквентната сообраќајница, регионалниот пат Виница-Зрновци, Виница-Лески, веќе е во ново руво. Со овој зафат општината Виница оствари едно големо ветување пред жителите на село Лески, кои со децении го чекаа овој асфалт, но претставува и значително олеснување за жителите на Зрновци, кои редовно се обраќаат на оваа релација. Станува збор за проширување на патниот правец од село Лески до градот Виница во должина од 1850 метри. Обезбедени се средства во висина од 10 милиони денари од јавното претпријатие за државни патишта. Инаку овој патен правец од 4 метри сега ќе биде проширен на 4 метри и 25 сантиметри, што значи дека ќе имате едно подобар патен правец, а пред се поврзување на градот Виница со општина Зрновци. За оваа година преку средства се обезбедени од буџетот на општина Виница за асфалтирање на една улица во село Лески, исто така предвидена е и завршување на канализационата мрежа на два крака на две улици во село Лески, така да сега за сега овие се средствата кои што се предвидени. Меѓутоа планираме уште еден поголем зафат, а тоа е приклучување на село Лески со градскиот водовод. Тоа е инвестиција вредна некаде околу 200.000 евра. Овие средства се обезбедени од буџетот на општина Виница и од Министерството за транспорт и врски. За околу 600 активни жители од ова населено место, реконструкцијата е ветување кое го чекаа со децении. Негде 20 години не е ништо направено во Лески. Патот беше во многу лоша состојба и можеме само да се заблагодариме на градоначалникот, ништо друго. Па до сега немам, моментално се благодарни, задоволни сме што да се настои да се направи тоа, требаше теком на пораните години, ама ето, вака не испадна. Моментот сега е со реакции на народот и со благодарење на градоначалникот, на новата влада, поставиме некои пристојни работи да се постапи нешто на нашето население. Нашите жители се многу загрозени, немаме доволно средства. Имаме потреба од асфалтот, имаме потреба од водовод, најпроблеми со водоводната мрежа, канализацијата, тие се основни приоритетни прашања за ова. Асфалтот ни најприоритет и канализацијата и водовод. До завршување на градежните активности од страна на изведувачот Македонија Пат, сообраќајот на овој патен правец ќе се пренасочува преку соседните населени места.